Отворено наутро ќе гледате. Со џез поемата на Александар Кукулев се збогати одбележувањето на 138 годишнината од Пијанечка република. Ви пренесуваме дел од овој перформанс. Сите ученици и вработени евакуирани, четворица повредени, од кои двајца потешко, е билансот од тактичко показната вежба симулација на земјотрес, што ја спроведе Основното училиште Синиша Стоилов Зрновци во соработка со противпожарната единица од Кочани, Црвениот крст и полицијата. Ви пренесуваме од успешно спроведената вежба. Имате болки во зглобовите, грбот, болки во ушите. Дознајте како да ги ублажите со помош на неколку народни лекови приготвени од природата. Сакате да мешате благо и солено? Еве ви идеја. Подгответе за целото семејство кнедли со сливи. Гостин во Рано наутро доктор Страхил Газипов. Информирајте се нешто повеќе за болестите и аномалии на очите. Бидете точно во 8 на Канал Плюс телевизија.